civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Кои се најголемите пет прашања кои што би сакале да ги реши следниот кандидат кој што ќе биде градоначалник во општината? Пристапноста во градов за лицата со хендикеп и не само со хендикеп. Со тоа се има една мисла, она што е добро за лицата со хендикеп, добро е за сите. Значи, со пристапноста ќе се решат и бициклистичките овие патеки, ќе се реши проблемот за луѓе што шетаат мајки со деца, нели со колички, овие што носат товар. Значи, многу работи ќе се решат со решавање на една навиду мала работа, но огромна, затоа што кога нештата се непристапни, ти си исклучен од нив. Кога си исклучен, нити можеш да уживаш, нити можеш да го даеш својот придонес. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.